30 požarnikari su desetina protiv požarni vozila, poveći od časi polovina vode borba su požar od što denes kakul 13 časot, izbuvna na pokrivod na novata teatarska zgrada vo Skopje. Густи очат поради горењето на битуменот не им дозволуваше на пожарникарите да се доближат до огнот, кој иако во неколку наврати изгаснат, сепак повторно се распламтуваше. Најверојатна причина за пожарот се денешните заварувања на покривот на објектот. Повредени работници и пожарникари нема, а според надлежните штетата е незначителна. Истрагата за причините за пожарот е во тек. Знаеме дека избувнал на дрвната подконструкција која се наоѓа над мултимедијалната сала, а врз која има бетонска плоча. Затоа материјалната штета ќе биде незначителна. Поради спецификата на материјалот, чадот ќе го има се уште, но огнот е изгаснат. Објектот е целосно сигурен и штетата ќе биде целосно надоместена, изјави Боријанка Серафимовиќ, стручен надзор на изградбата на театарот. Министерката за култура Елизабета Канческа-Милевска и незиниот заменик Драган Неделковиќ, додека се гаснеше пожарот, цело време беа внатре во објектот во просториите кои не беа зафатени од пламените јазици, а постојана помош во гаснењето на пожарникарите им даваше и нивниот командир кој ги координираше колегите. Веднаш што избувна пожарот пред неизградената зграда на новиот театар се појави премиерот Никола Груевски кој влезе во објектот. Надлежните го информираа за состојбата. Осем Груевски, гаснењето на пожарот од безбедна дистанца го следе и скопскиот градоначалник Коце Трајановски, а сведоци на гаснењето бе и режисерот Александар Поповски и познатиот актер Никола Ристановски. Попладнево пожарот е изгазната според зборовите на стручните, чадот од изгорениот битумен ќе излегува од објектот уште долго време.